Почитувани граѓани, во 10 годишното владење на ВМРО ДПМН бевме сведоци каде инспекцијските служби беа инструмент на репресија, уцени, заплашување и политички притисоци. Тоа на свој грб го почувствуваа многу стопанственици и дуќанџи со плаќање на честопати и енормно високи парични казни, поради што некои од нив банкротираа. Досега за казна од или неплатени сметки од 163 денари со сите адвокатски трошоци и трошоци на извршители, износот кој што треба да се плати е 7.792 денари. Оваа сурова практика ќе остане во минатото после победата на СДСМ и коалицијата на изборите после 11. декември. Превенцијата ќе биде темел на казнената политика. По извршената опомена ќе се врши едукација со стопанствениците за почитување на законот, за да го вратиме мирот и спокојството кај даношните врзници.